Сѐ она на што се смееме денес можеби не е толку смешно и лудаците стануваат сѐ понормални во новото време. Колкав обрт се очекува преку македонската берза за струја? Колку пари се вртат во производството и трговијата со струја? Просечната цена, почнувајќи од јануари, е на некое ниво од 130, 140 евра за мегават час, наспроти, да речеме, августовските цени во 22-ра година, кои што пораснаа на просечно ниво, месечно ниво до 500 евра. Фотоволтаици, обновливи извори. Ова лето ќе страдаат со приходи, токму заради тоа што цените во тие часови кога они произведуваат многу паѓаат заради преголемата понуда. На Медицинскиот факултет годишно завршуваат 200 студенти. Исто толкав е бројот на оние кои ја напуштаат државата. Нашата покриеност на населението со доктори, со медицински сестри е пониска од просекот кој се одржува во развиените земји. Постојат ли правни механизми да се стави крај на недопирливите судии, обвинители, адвокати? Не е соодветно предвидено како и кому овие членови на највисокото тело на самоорганизација на судскиот систем одговараат. Дали хаосот во Судскиот совет на тапет го стави целокупниот правосуден систем? Апсолутно да. Гледајте Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.